Доцна синоќа телефонски од кабинетот на претседателот Иванов бевме известени дека за вечера во 8 часот свикува лидерска средба на која покрај мене поканети се да присуствуваат и господата Груевски и Ахмети. Во текот на целиот денешен ден, се до овој момент, се обидуваме и телефонски и писмено да добиеме објаснување од кабинетот на претседателот Иванов врз основа на кој критериум е одбран составот за вечерашната лидерска средба. Како што гледате, тука нема некоја логика, нити по релација власт-опозиција, нити ако се земе некаков етнички пристап. Во изминативе години, да не речем и децении, се одржале бројни лидерски средби, некогаш тоа било 2+2, 3+3, сите парламентарни партии, меѓутоа никогаш во состав како што вечерас се свикува. Јас на таа средба нема да учествувам, и тоа најмалку од две причини. Првата е што не гледам зошто би присуствувал на средба во состав кој што не гарантира минимум неопходен консензус за утврдување на фер правила на игра за претстојните парламентарни избори. И второ, уште помалку имам намера да бидам покритие за средба меѓу Груевски и Ахмети, на која што тие ќе ги надминуваат своите коалициски, меѓупартиски недоразбирања и пазарења. Ја користам оваа прилика да го повикам претседателот Иванов да свика вистинска, логична лидерска средба. Таа е потребна, таа е неопходна, тоа не е прашање на волја на претседателот, во вакви политички околности тоа е и негова обврска. И однапред кажувам дека во тој случај со задоволство на таквата средба ќе присуствувам. Благодарам, дали има прашање? Не, тоа го направивме, тоа го правам сега во овој момент. Благодарам многу.